dnevnik od NTV, маќе гледате. Ке се користат црногорските искуства во процесот на евроатлантските интеграции. Министерот Спасовски се сретна со колегата Нуходжич во Охрид. Во Охрид презентирана националната кампања «На секое дете му треба семејство». Презентирана програмата на Европската унија Креативна Европа пред потенцијални апликанти во Охрид. Преку цивилно-јавно партнерство до заживување на културната сцена преку целата година. Ова се само најавите за денешните настани. Подетално за нив во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид имавме претежно сончево време со максимални 27 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1012 хектопаскали. Во сабота во северните предели на Апенинскиот и Балканскиот полуостров, како и во североисточна и источна Европа, ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Во останатите предели од континентот ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. На Балканскиот полуостров утре во северните предели ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грамотевици и посвежо време. Во останатите предели од полуостровот ќе има претежно сончево и топло време. Максималните дневни температури ќе се движат од 26 степени во Љубљана до 35 степени во Подгорица. Во Македонија во сабота по свежото утро со температури кои што ќе се движат во интервал од 8 до 18 степени, во текот на денот ќе биде претежно сончево и топло со појава на локална облачност и со пораст на дневните температури. Максималните дневни температури ќе достигнат до 26, односно до 38 степени, УВ индексот ќе има вредност 9. Во Охрид во сабота по свежото утро во текот на денот ќе имаме сончево и топло време. Утринската температура од 16 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 31 степен. Во недела сончево и многу топло време со дневна температура до 34 степени. Сончево и топло време се очекува и во понеделник, но со благ пат на дневната температура која што ќе достигне до 32 степени. Во вторник претежно сончево време со појава на локална облачност и дополнителен пат на дневната температура на максимални 25 степени Целзиусови. Викенд акција во Миса Маркети. Мисиркин копан 1 килограм 138 денари. Праски 1 килограм 22 денари. Блекап млеко за сончење фактор 20 200 милилитри 235 денари. Интеса лак за коса 500 милилитри 119 денари. Вилкинсон Екстрим 3 плюс 1 гратис 169 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети. Клуб Амброзија. Бич енд ланч клуб Амброзија. Многу повеќе од забава. Одлична локација на плажа со голема платформа за вашите омилени летни активности. Дневни журки со вкусни коктели и најдобра услуга во градот. И не аменувајте локацијата. Забавата продолжува и во вечерните часови. Одлична музика со познати диџеи кои ќе ја подигнуваат атмосферата до вриење. Beach and Lunch Club Амброзија, вистинско место за комплетно уживање. Како да платам паркинг со SMS порака? По паркирањето на вашиот автомобил, побарајте ја најблиската информативна табла. SMS пораката треба да ја испратите на телефонскиот број 144644. Содржината на пораката е следна: бројот на зоната,
празно место, бројот на регистрацијата од вашето возило. Почекајте да добиете повратен одговор по SMS дека пораката е успешно пратена. И не заборавајте, кога сакате да го ослободите паркинг местото на телефонскиот број 144644, пратете порака со содржина S за стопирање на паркинг услугата. Доколку имате некои проблеми при плаќањето на паркинг услугата, обратете се до службените лица кои патрулираат на паркингот. Претворете го вашиот дом или градина во пријатно место за одмор и релаксација. Проширете го вашиот угостителски објект со природен амбиент и модерен дизайн. Внесете функционалност и естетика во просторот со производите на Бели 2000. Фонтани, вистинско освежување за градини и паркови, шанкови и летни тераси за угостителски објекти. Пријатна сенка и заштитен простор на отворено, со елегантните и безвременски перголи на срешници и веранди. Импресивни идеи, долгогодишно искуство. Висок квалитет на материјалите и изработката се наша гаранција. Бели 2000 Тетово. Beach and Lounge Bar Giovanni, совршено место за организација на свадби, родендени, крштевки и останати семејни свечености. Ресторан со стилски интериер и тераса на самиот езерски брег, со капацитет до 300 гости. Отвореноста на ресторанот и терасата кон езерото создава совршен амбиент за незаборавна матурска прослава. Интернационална кујна со мени за сечи вкус, секогаш свежо подготвено и совршено сервирано. Атрактивен и уникатен, за семеен или деловен ручек, романтична вечера или пијалог и дружење со пријателите. Дозволете ни да ви импресионираме. Beach and Lounge Bar Giovanni. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Македонија ќе ги користи искуствата на Црна Гора во периодот на пристапните преговори со НАТО и отворањето на преговорите за членство во Европската Унија. За таа цел ќе се формираат работни групи, што беше договорено на денешната средба во Охрид помеѓу министрите за внатрешни работи на Македонија и Црна Гора Оливер Спасовски и Мевлјудин Нуходжич. Пријателските односи меѓу Македонија и Црна Гора треба да се искористат за соработка во сите области од заеднички интереса, посебно во делот на интеграцијските процеси во Европската Унија. На средбата на двајцата министри за внатрешни работи на Македонија и Црна Гора, Оливер Спасовски и Мевлјудин Нуходжич, што се одржа во Охрид, било договорено преку заеднички работни групи да се соработува во пристапните преговори во делот на Европската Унија и да се искористат искуствата на Црна Гора како 29 членка на НАТО. За нас исклучително важно беше да договориме како да ги искористиме позитивните искуства од Црна Гора во периодот на пристапните преговори за НАТО и отварањето на преговорите за Европската Унија. Посебно разговаравме за поглавието 24, правда, слобода и безбедност. Прашање кое што прво ќе се отвори на агендата за пристапните преговори на Европската Унија. И тука навистина ни е од особена важност поддршката, понудата од страна на министерот и неговата делегација да ни помогнат заеднички да ги совладаме сите овие чекори кои што се однесуваат на пристапните преговори во поглавието 24.
Министерот за внатрешни работи на Црна Гора, која има отворено 31 и затворено 3 поглави од преговорите за членство во Европската Унија, го истакна расположението на владата во Подгорица преку собствените искуства да и помогне на Македонија на незиниот, како што рече, значаен историски и стратешки пат кон евроатланските интеграции. Нуходжич ја искористи приликата да им честита на граѓаните на Македонија на отпочнувањето на преговорите со НАТО и притоа ги потенцира бенефитите што ги носи членството во алијансата. Пут у НАТО и членство у НАТО заиста доноси. Тој пат во НАТО, тоа членство во НАТО на вистина носи бенефиции. Интегрирањето на балканските земји во НАТО допринесува за безбеден Балкан, за регионалната безбедност која е многу важна, исто како и внатрешната безбедност на секоја земја. Црна Гора после тоа членство во НАТО го почувствува тој бенефит. Ние денес имаме поголеми инвестиции од порано пред членството во НАТО. Безбедноста е важен, ако не и најважен економски ресурс, кажа министерот и додаде дека Црна Гора покрај на инвестициите бележи значаен пораст и на бројот на странски туристи откако е членка на НАТО. Министрите за внатрешни работи на Македонија и Црна Гора на работната средба во Охрид потпишаа меморандум за соработка во борбата против илегалната миграција и трговијата со луѓе. Субјектите од областта на културата може да аплицираат за проекти финансирани од фондовите на Европската Унија. Издвоени се 1,5 милиарда евра за сите европски земји кои имаат пристап до фондовите на Унијата. Од Министерството за култура повикуваат да се искористат средства од програмата која ќе трае до 2020 година. Одржана инфосесија за промовирање на програмата на Европската Унија Креативна Европа. Програмата е достапна за македонскиот културен креативен сектор, за организирање на фестивали, активности од културното наследство, архитектурата, дизајнот, визуелните уметности, информира Билјана Прентоска од Министерството за култура, раководител на Канцеларијата за Креативна Европа. Фокусот на проектите ќе биде ставен на подпрограмата култура и медија програми, а Прентоска кажува кој се може да аплицира до ова програма на Европската Унија. Квалификувани се сите културните и креативните сектори, односно сите организации, тоа значи национални установи од областта на културата, приватни установи од областта на културата, невладени организации, општините, односно сите организации кои што можат да прикажат активности од областта на културните и креативните сектори. Програмата Креативна Европа на Европската Унија е тешка 1,5 милиарди евра и е достапна за сите европски земји. Македонија за 7 години од 2018 година има искористено пари за 57 проекти од подпрограмата Култура и Медија, што е пристојна бројка на одобрени проекти, напоменува Прентоска. Од нас зависи, значи од нашите оператори, колку средства ќе искористат. Значи, Европската комисија нема одделен буџет за Македонија или за некоја друга земја по земји. Од нас зависи од нашите оператори, од нивните капацитети, од нивниот интерес, од нивната мотивација колку средства ќе искористиме од оваа програма. Од Министерството за култура повикуваат да се искористат средства од програмата која ќе трае до 2020 година. Постојат уште две можности за аплицирање на проекти на кои може да учествуваат македонските субјекти од културниот и аудиовизуелниот сектор. На секое дете му треба семејство. Под овој слоган денес на градскиот плоштад во Охрид беше промовирана кампањата која треба да ги мотивира македонските граѓани да згрижуваат деца. Во моментов во Охрид има 3 згрижувачки семејства, а и уште едно има интерес да им подаде рака на децата кои немаат собствен дом. Охриѓани и туристите денес одблиску можеа да се информираат што е тоа згрижувачко семејство. На градскиот плоштад беше промовирана кампањата «На секое дете му треба семејство» од страна на Охридскиот центар за социјални работи, представник од УНИЦЕФ и локалната самоуправа. Кампањата на Министерството за труд и социјална политика која ги мотивира македонските граѓани да згрижуваат деца тече од 1 јуни. Неим Сулеймани, веде директор на Охридскиот центар за труд и социјална политика, информира каков е досегашниот ефект од оваа кампања во Охрид. До сега имаме една жена која е заинтересирана да биде потенцијален згрижувач. Значи, се надеваме дека во текот на кампањата која уште трае, а и после кампањата, дека ќе имаме повеќе заинтересирани лица, поединачни како згрижувачи,
или во својство на згрижувачки семејства. Во моментов во Охрид има 3 згрижувачки семејства кои се грижат за 9 деца. 6 деца од Охрид кои останале без родителска грижа се сместени во згрижувачки семејства во Прилепи Кривогаштани. Но представниците од УНИЦЕФ се убедени дека кај охриѓани постои таа хумана димензија дека оваа бројка значително ќе се зголеми. Јас познавам многу луѓе од Охрид, знам дека имаат големо срце и голема душа и верувам дека дел од нив ќе се пријават да ја споделат таа љубов која чуваат во себе, токму за овие деца на кои им е најмногу потребна. И верувам дека во Охрид имаме многу згрижувачки семејства, дека ќе биде еден од градовите за пример. И локалната самоуправа се приклучува кон кампањата за поттикнување на свеста на граѓаните кои имаат можности услови да станат згрижувачко семејство. Председателката на Совет ги повика граѓаните на Охрид да се вклучат во кампањата и да придонесат за децата без родителска грижа, да бидат згрижени, да растат безбедно во семејство во кое ќе им биде пружена љубов. Ние се надеваме дека е само почеток и дека многу семејства ќе се приклучат во оваа активност, затоа што локалната самоуправа во рамките на своите надлежности и можности целосно ќе се вклучи да помогне на оваа кампања и да успееме да мотивираме повеќе семејства со анимација на граѓаните кои што ќе се мобилизираат, кои што имаат секако доволно услови, меѓутоа она што е најпотребно, имаат доволно љубов која што ќе можат да ја споделат со децата на кои таа љубов им е потребна. Интересот во Република Македонија е различен. Има градови со голем број на згрижувачки семејства и градови во кои воопшто нема. Затоа оваа кампања има за цел да ги анимира и поттикне сите граѓани да се приклучуваат и да има што повеќе згрижувачки семејства. Инаку додатокот за згрижувачите за деца од предучилишна возраст изнесува 8125 денари, за училишна возраст 9375 денари, а за дете со пречки во развој 10625 денари. Руските уметници виолинистката Алена Баева и пианистот Вадим Колоденко вечерва ќе музицираат за публиката на фестивалот Охридско лето. Алена Баева во светот е позната како една од најдобрите виолинисти на својата генерација. Вадим Колоденко има репутација на еден од музички најдраматичните и технички најнадарените изведувачи на новата генерација пианисти. Концертот ќе се одржи во Црквата Света Софија со почеток во 21 часот, а на репертуарот се сонати за виолина и пиано од композиторите Игнас и Јан Падаревски, Клод Дебиси, Лудвиг ван Бетовен и Оторино Респиджи. Јадро, Македонската асоциација на организација од независната културна сцена, ќе ги споделува своите искуства со охридските уметници. Нивна цел е заживување на културната сцена во градот преку цела година. Со заеднички сили ќе дејствуваат да се канализираат заедничките потреби и проблеми. Членовите на Јадро, Асоциацијата на организации на независната културна сцена, пред охридските колеги, представници од локалната самоуправа, го презентираше моделот на цивилно-јавно партнерство, кој наскоро ќе профункционира во Скопската општина Центар. Уметниците обединети со заеднички сили ги споделуваа своите искуства со цел Охрид во областта на културата да живее преку цела година, вели Ѓорги Јовановиќ, ликвен уметник и член на Јадро. Да ги стимулираме организациите од областта на културата да действуваат локално. Мислам дека во Охрид и како може тоа да профункционира. Слушам за простори кои се неискористени, касарната или некои други простори. Охрид е специфичен, или еден пример, бидејќи нели не само туристички, него град, туку и нели еден од нашите најпрепознатливи градови. Така што сето тоа може да допринесе на нели на зголемување на видливоста на Охрид и на културната мапа. Добар дел од организациите на Јадро се партнери во големи европски проекти. Окрупнувањето во асоциацијата Јадро ќе придонесе за поцврста независна културна сцена, заедно да ги канализираме потребите и проблемите на организациите кои функционираат кај нас, напоменува Јовановиќ. Тој додава кој се може да биде дел од асоциацијата на Јадро. Сите невладени организации од областта на културата, така што широка е нели можност секој што нели се бави со нели таа дејност. Тоа подразбира театар, филм, за нечисто, литература,
Вистина, сите области на уметности фини применети. Асоцијацијата Јадро очекува примерот со цивилно јавно партнерство од општина Центар да го следи Охридската локална самуправа. Во моментово нивната мрежа има 50 на членки, меѓу кои Охридската Медиа Артес. Летен филм на брод на Охридското езеро е новитетот што ќе се случи на вториот ден на Бич Филм Фестивал. Денеска сите заинтересирани ќе можат да го гледаат данскиот филм Холидеј на бродот Галеб, кој во 22 часот ќе тргне од Охрид и ќе плови кон плажата Оревче. Во меѓувреме на плажата Оревче ќе играат два филма од официјалната селекција и турскиот Виш Товаш Витрейн и македонскиот Дигинг. По двете филмски проекции следува музичкиот дел што почнува со бендот Палиндром точно на полнок и диџеј Клара во 1 часот. Во продолжение проследете ги вестите од светот. Најмалку 11 лица, меѓу кои и деца, загинале при несреќа на туристички брод амфибиско возило кој се превртел за време на бура која се појавила на дезерото Тейбл Рок во Американската сојузна држава Мисури, сообщиле локалните власти. На бродот за време на несреќата се наоѓале 31 лице, од кои 7 се повредени и префрлени во болница, информирале властите, додавајќи дека биле ангажирани нуркачки екипи кои трагаат по исчезнатите. Според очевидците, бурата се појавила од ненадеж, при што се кренале ветрови со брзина од 100 км на час. Неколку торнада ја погодиле сојузната американска држава Ајова, кои буквално протатнеле уништувајќи се пред себе. Метеоролозите били изненадени, бидејќи утрото не изгледало дека е можно формирање на големи торнада. Во најлош случај очекувале невреме со град, изјавиле од Државниот метеоролошки завод на САД. Најмалку 17 лица се повредени. Најстрашно било во градот Маршал Таун, каде се повредени 10 лица и причинета огромна материјална штета. Откорнати се покриви, уништени се автомобили, урната била и купола на зградата на судот, а оштетена и локалната болница. Во налетот на торнадата во градот Пела повредени биле 7 лица. Поранешната јужнокорејска председателка Парк Гуен-хе осудена е на уште 8 години затвор за злоупотреба на владени фондови и за мешање во парламентарните избори во 2016 година. Таа во април годинава веќе беше осудена на 24 години затвор врз основа на неколку обвиненија, кои вклучуваа примање мито, злоупотреба на службена позиција и вршење присила. Со денешната пресуда Парк е обвинета дека заедно со своите соработници му нанела штети на владениот фонд на разузнавачката служба од вкупно 22,72 милиони евра. Парк не присуствуваше на денешното изрекување на пресудата и ги отфрла сите обвинувања за незаконски активности. Американскиот председател Доналд Трамп го покани својот руски колега Владимир Путин да го посети Вашингтон есенва, а за посетата веќе се разговара, соопштиле од Белата куќа. Рускиот амбасадор во САД Анатолий Антонов денес изјавил дека Москва е подготвена да ја разгледа можната посета на Путин на Америка. Сепак тој нагласил дека останува Кремљ официјално да одговори, а Кремљ уште не ја прокоментирал понудата на Трамп. Трамп денеска ветил дека ќе му биде најголемиот непријател на Владимир Путин доколку неговите договори со рускиот председател не вродат со плод. Ќе му бидам најголемиот непријател кој некогаш го имал, изјавил Трамп во интервју за CNBC. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Имајте убав викенд. Пријатно.